Почитувани гледачи, добро дојдовте во новото издание на емисијата Тавоординација. Овата Тавоординација започуваме состојбата на COVID-19, но не во Струмица, туку во Гевгелија. Каква е таму состојбата, што велат лекарите од прилогот што следува? Градоначалникот на Гевгелија со јавен апел бара од локалните компании да покажат општествена одговорност и да донираат финансиски средства на сметка за донации за Општа болница Гевгелија, поради потребата од соодветна апаратура за третман на заболени лица од ковид. Барањето за помош и поддршка доаѓа од директорот на болницата, доктор Крџев, кој го информираше општинскиот штаб дека на новоадаптираните оделенија веднаш им е потребна десетина коректори за оксигенотерапија, монитори, ЕКГ апарати и кислородни боци, чија набавка е отежната. Да ги повикаме на општествена одговорност компаниите во општина Гевгелија да донираат пари на донаторската сметка на општина Гевгелија, за да може да се да оформи ова оделение и да може што побрзо да функционира. Гевгелија по загрижувачките бројки донесе и одлука за формирање на граѓански патроли од страна на местните заедници кои ќе контролираат дали и колку граѓаните и правните субјекти во населените места ги почитуваат заштитните мерки. Во исто време на исто место. Од тој аспект и вклучивме и местните заедници, тие да во своите места да направат еден вид екипа, ќе контролираат и веќе немаат можност за израчување на санкции и казни, ако учат одредени аномалии да ги пријават во општинскиот кризен штаб. Од Гевгелиската болница информираат дека поради зголемениот број на заболени пациенти од COVID-19 се наметна потребата од дитно проширување и преадаптација на дел од болничките оделенија. Во завршна фаза е и доградбата на дневниот прифатен центар во кругот на Општа болница, каде што досега се вршеше тестирање на пациентите за обезбедување на 8 болнички кревети за пациенти кои примаат дневна терапија до добивање на резултатите. Продолжуваме понатаму. Како се развиваше неделата, така се поголем стануваше бројот на новопозитивни во Струмица, а од тука и решавањето на директорот на ЈЗО Општа болница доктор Наке Гогов преку својот Facebook профил да помера помош и поддршка од граѓаните со цел набавка на ново амбулантно возило. Каква беше сликата и на веќе наредниот ден, што се случи и каква беше разврската од прилогот што следува. Синоќа на својот Facebook профил доктор Наке Гогов, директор на Струмичката болница, јавно побара од населението да се донираат средства на донаторска сметка со цел да се купи ново болничко возило за потребите кои стануваат се поголеми во болницата. Половината негативни коментари за многу краток период. Гогов го повлече статусот, па напиша нов. После сите негативни коментари, го повлекувам статусот и упатувам апел да не се донира. Денеска не успеавме да добиеме изјавата од директорот на болницата и да објасни зошто го повлече статусот и побара од граѓаните да не донираат на донаторската сметка пари за набавка на нови возила. Ама ги затекнавме старите возила кои што веќе не се во функција и не може болницата да ги користи истите за потребите на пациентите. Не знаеме ниту колку болнички возила во моментов има Струмичката болница. Посиноќешните објави на Гогов, денес на пресконференција се појави и Дејанчо Евтимов од опозицијската ВМРО ДПМН, кој вели дека веројатно поради притисоците, директорот Гогов го повлекол апелот, но за жал останало чувството и реалноста дека во Струмица нема доволно возила во моментов да одговорат на потребите на граѓаните во услови на епидемија од коронавирусот. Како пратеници од Струмичкиот регион, поднесовме амандман на ребалансот на буџетот, кој е во постапка за прераспределба на 3,5 милиони денари за набавка на 3 амбулантни возила за болницата во Струмица. Но за жал, пред неколку дена власта овој амандман го одби со образложение дека не е потребна таква набавка. Очигледно е дека власта или не ја знае состојбата во Струмичката болница или не сака да ги помогне капацитетите, само затоа што предлог амандманот на буџетот доаѓа од пратениците на ВМРО ДПМН.
Синоќа се огласи и пратеникот од Струмица Костадин Костадинов, кој па на својот профил напиша дека во консултации со премиерот Заев и министерот Филипче сака да информира јавноста дека е обезбедено ново амбулантно возило и најдоцна за 2 месеци, односно до декември, оваа година треба да пристигне во Струмичката болница. И додека сега политичките партии го превземаа приматот на главната вест, кој ќе набави возило, а кој требало, болницата ќе кубори со возниот парк, полни болнички капацитети, позитивен медицински персонал и се повеќе новозаболени од COVID-19. Во продолжение предлагам да го погледнеме и разговорот со доктор Раке Гогов веќе наредниот ден, кога во болницата беше донесено новото амбулантно возило. Значи, по сите случувања кои што се случија во изминатите 2 дена, конечно во Струмичката болница пристигна амбулантно возило, кое што ќе биде користено секако за пациентите. Имаше некакви најави дека до крајот на декември или почетокот на декември ќе стигне ново возило. Станува збор за едно или за повеќе возила? До крајот на декември треба да пристигнат 2 нови возила, дадени од Министерство за здравство. Меѓутоа денеска добивме едно возило, старо возило, од Агенцијата за спасување, кое ќе ни послужи барем сега во овој период да можеме да барем малку да ја облажиме кризата со возила, да ги транспортираме пациенти кои што се тешки на инфективно одделение, да ги транспортираме до 8 септември или инфективна клиника во Скопје. Колку возила има во моментов кои што се исправни Струмичката болница, која што ги користи исклучиво само за пациентите во болницата? Моментално во за Општа болница Струмица имаме 2 возила кои што се исправни да може да се користат и да се транспортират пациенти до други клиники и на терцијарно здравство. Едното може да се користи како ковид комбе, а другото е отворено и со него може да се транспортират само пациенти кои што се вообичаено до другите клиники. Каква е состојбата во моментов? Имаме ли слободни легла на инфективно или пак на новите оддели каде што беа пренаменени? Моментално имаме само 3 кревета слободни на инфективно одделение, а пациенти кои што се на дневна болница доаѓаат се примат терапија и се одат. Инаку за хоспитализација имаме повеќе пациенти, меѓутоа за сега ситуацијата е така да тие мора да ја примат терапијата тука и да се одат во домашни услови. Слободни легла за сега мислам кревети само 3. Кажете ми кога од прилика ќе биде готов оној дел од првиот кат на новиот крак? Првиот спрат од новиот крак ќе биде готов и требаше да биде веќе од таа недела да почне, меѓутоа има уште некои технички работи да се завршат таму. Избедувачот едилка треба да ги заврши, па да ни даде дозвола едноставно да почнеме да го користиме првиот спрат. Затоа што се уште треба некои работи да ги завршат фирмата што го гради кракот. Каква е состојбата со лекарите и медицинските сестри кои што беа позитивни? Јас кажав и претходниот пат дека ние имаме проблем со персоналот, како со доктори, така и со медицински сестри и друг технички персонал. Моментално имаме 12 персонал, 12 луѓе кои што се во изолација заради ковид позитивни. Така како доктори, така и медицински сестри. Лекарите се од претпоставуваме интерно одделение? Лекарите се од интерно одделение, имаме и од другите одделенија по еден и сестри од секој одделение скоро имаме по 1-2 кои што се позитивни и се наоѓаат во домашни услови. Го погледнавме разговорот со доктор Наке Гогов, а во продолжение прилогот кој што го направивме и со поголема слика за комбето. Пристигна новото санитетско возило во Струмичката болница. Експресно за само 2 дена, по реакциите во јавноста откако директорот на својот Facebook профил побара донации од граѓаните за набавка на возилото, а власта излезе со став дека нема потреба од донации, а возило ќе биде набавено во најбрз рок.
Директорот Наке Гогов биле дека сега имаат зголемени капацитети за транспорт на болните, откако Струмица стана жариште со коронавирусот. Добивме едно возило, старо возило, од Агенцијата за спасување, кое ќе ни послужи барем сега во овој период да можеме да барем малку да го облажиме кризата со возила, да ги транспортираме пациенти кои што се тешки на инфективно одделение, да ги транспортираме. Превозот на болните и големиот број заболени од COVID-19 не се единствениот горлив проблем што го решаваат во Општа болница Струмица. 12 заразени медицински лица од речиси сите одделенија го доведуваат во прашање нормалното работење на болницата и на временото давање на здравствени услуги. Дека ние имаме проблем со персоналот, како со доктори, така и со медицински сестри и друг технички персонал. Моментално имаме 12 персонал, 12 луѓе кои што се во изолација заради ковид позитивни, така како доктори, така и медицински сестри. Од владата најавуваат дека до декември во Општа болница Струмица ќе пристигне уште едно санитетско возило. Досега болницата имаше 2 кои максимално ги употребуваа за транспорт на болни од ковид до болниците во Скопје, со што болницата ја оневозможува да ја даде квалитетната здравствена услуга на другите пациенти. Струмица со 560 активни случаи на вирусот котира високо на табилата и е трет град со најголем број активни случаи. Остануваме тема COVID-19, каква е состојбата во градинките од прилогот на колешката Сузана Мицева. До крајот на годината, градинката во Босилово треба да ги прими првите дечиња од предшколска возраст. Министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска денеска најави дека во овој период заедно со Босилово ќе бидат пуштени во употреба уште 6 нови градинки. Тоа е една од заложбите на владата, додаде ресорната министерка. Со проширувањето на постоечките објекти и со изградба на нови објекти, ние работиме систематски, посветено, со една единствена цел да го подобриме квалитетот на предучилишното образование. До крајот на годината, како Министерство за труд и социјална политика, ќе отвориме нови детски градинки. Пред се сакам да споменам градинката во Ресен, во Босилово, во Брвеница, во општина Сарај, со вкупно сместувачки капацитет на дополнителни 423 деца. За нас децата се врвен приоритет. За нас квалитетното образование, почнувајќи од најрана возраст, представува врвен приоритет. И од тука, во периодот понатаму, ќе работиме на имплементација на овие политики. Таа го посочи како особено важен правилниот развој на децата во најрана возраст, за уште поуспешен понатамошен влез во образовниот систем и нивна изградба во квалитетни граѓани на нашето општество. Говори за нашата посветеност како влада и како министерство на она што представува и програмска определба за зголемување на капацитетите за сместување на деца од предшколска возраст. Многу е важен правиот, вистинскиот и квалитетен развој на децата во најраната возраст, за понатамо да имаат успешен влез во образовниот процес и да се градат како квалитетни граѓани на нашето општество. Согласно предвидувањата на владата, до крајот на 4-годишниот мандат, опфатот на децата во предшколските установи ќе биде 60%, односно дополнителни 7500 места за сместување на деца во градинките. Од Министерството додаваат дека во овој период искористени се половината од вкупните капацитети за згрижување деца од предшколска возраст. Согласно протоколите има над 20.000 места за деца во градинките, а пополнети се само 11.000. Во продолжение го гледаме прилогот на колешката Ивана Вангелова. Таа замина во струмичките улици каде што се сконцентрирани поголемиот број на кафе-барови и популарно кажано кафичите, што велат тие за одлуката за затворање на во 21 часот. Струмичани се согласуваат угостителските објекти да работат со скратено време до 21 часот. Тие сметаат дека зголемувањето на бројот на заразени се однесува токму на собирот на младите во кафулињата. Владата на денешната седница ја донесе одлуката за промена на работа на угостителските објекти да работат до 21 часот, освен за достава и шалтерска продажба на храна. Денеска владата треба да одлучи угостителските објекти да работат до 21 часот. Што мислите за ваквата
одлука доколку се донесе? Може и порано да затворат. Оти оттам зарази народа. Биете ли у кафичите? Ние идем маска не носи. По четворуица седат. Той е от них. Они са преносители. Значи. А ние ти одаме низ парко. И гледаш, сам, всеко си по сам. Значи все сме сами. И маски си носиме плюс. Ние сме защитени, ама майте не слушат. Мислят по-старо да се одат. Али това трябва да престане. Мислимо да е добро. Добро, се слагам за това. Може. Баже. Зашто мислите дека треба? Много владее болестта. Вирус. И за добро е това. Независната угостителска комора предупредува дека најновиот предлог на Комисијата за заразни болести за ограничување на работата на угостителските објекти до 21 часот ќе ги принуди да направат рационализација на вработувањата, што пак би довело до масовно напуштање на работните места од страна на самите вработени. А Комисијата за заразни болести донесе и одлука за задолжителното носење на маските, какви се казните и што велат граѓаните од прилогот повторно на колешката Ивана Вангелова. 2 надзори и 50 контроли синоќа се спроведени во Струмица. Државниот пазарен инспекторат соопшти дека инспекцијските служби од вчера вечер постапуваат според новите овластувања согласно измените и дополнувањата на Законот за заштита на здравјето на населението од заразни болести. При тоа во повеќе градови во државата извршени се вкупно 48 надзори и 742 контроли во угостителски објекти, казина и обложувалници, согласно Законот за угостителска дејност, Законот за заштита од пушењето и здравствените протоколи. Најмногу контроли и надзори се спроведени во Скопје, односно 213 контроли и 12 надзори, при што не се констатирани прекршувања на здравствените протоколи. Во Битола се спроведени 9 надзори и 131 контрола. Во Штип 3 надзори и 83 контроли, во Кавадарци 3 надзори и 63 контроли, а останатите контроли и надзори се во Тетово, Охрид, Куманово, Битола и Струга. Според новите измени и дополнување на Законот за заштита на здравјето на населението од заразни болести, доколку на терен инспекторите констатираат дека одредено правно лице ги прекршува здравствените протоколи, во истиот момент ќе му се изрече привремена забрана за вршење на дејноста од 10 до 30 дена, односно објектот на лице место ќе биде затворен. Во продолжение предлагам да го погледнеме прилогот кој што сведочи за откажаните свадби, прослави семејни поради COVID-19 и каква е состојбата со фотостудијата и фотографите во Струмица повлечени од кризата на COVID. Епидемијата со COVID-19 ги стави во мирување многу свадби во земјава. Многу невести и младоженци не го заиграа првото оро, ама не го кажаа ниту судбоносното да. По овие скали, до март оваа година, многу невести и младоженци излегоа со подпишаниот граѓански брак. Од матична служба, за сега никој не знае колку свадби беа закажани па откажани, но меѓутоа бројот на венчавките вели друго. До октомври минатата година имало околу 200 венчавки, колку за компарација, оваа година има само 20. Благица Калева е мајка на невеста која 2 пати ја откажа свадбата со цел почитување на протоколите. Генералниот впечаток е дека сите младоженци делат исто мислење и емоции. Во време на пандемија приоритет е здравјето. Имавме закажано на керка ми свадба на 14 март оваа година и сите знаеме дека забраната за групирање на поголем број луѓе беше донесена на 12 март и сега можете да замислите каков е тој емотивен шок и стрес за мене и за мојата керка и за цела наша фамилија. Но ете, такви беа мерките и моравме тоа да го прифатиме, бидејќи се работи пред се за здравјето на самите нас и за нашите најблиски. Се помиривме со тој факт и се надевавме дека сето тоа ќе заврши што побрзо. Ја презакажавме свадбата за во септември, но вирусот си продолжи понатаму и доживеавме уште еден крах, уште еден стрес. Значи, свадбата не се одржа. Фала му на Господ, се молам да останеме сите здрави и живи, па имаме следни прилики и се надам дека по трет пат нема да ни се случи тоа. Калева и е среден уметник. Пандемијата двојно ја погоди. Значи, тешко. Сите знаеме дека нашата бранша е една од најпогодените во оваа ситуација. Еве јас лично од 8 март, значи цел март, скоро кажно, до ден денешен, нити сум работела, нити имам било какви придонеси.
Тешко е да се издржи оваа ситуација, но кажав со голема надеж во нас самите себе дека сето ова ќе заврши што побрзо, ќе почнеме да работиме и да функционираме како нормални луѓе. Откажаните свадби и семени прослави без работа ги остави и фотостудијата и фотографите. Пред неколку дена се собраа во Струмица да формираат комора која ќе ги застапува нивните интереси пред владата, оти никаде не им биле скалкулирани во ниту еден сет економски мерки. Да формираме ова комора за да ги бараме нашите права. Ние во моментот бараме од државата да ни ги врати документите, значи луѓето да се сликаат во студија, не во полиција. Единствено што преостанува е да се следи ситуацијата и да се придржуваме на препораките на надлежните институции и да се чекаат поубави времиња кога убавите семени, собири и свечености повторно ќе бидат во полн сјај. И како последен прилог за оваата ординација го издвојувам прилогот повторно на колешката Ивана Вангелова, која што ги запраша струмичани дали е време за воведување на полициски час. Секојдневно растат бројките на позитивни од COVID-19 во Струмица. Носењето на маска, иако веќе неколку дена е задолжително со цел намалување на бројките, речи се и да не ги дава посакуваните резултати. Се поставува прашањето дали воведувањето на полициски час ќе ги намали фрапантните бројки во Струмица. Нашата екипа денес ги запраша струмичани кој е нивниот став за донесување на ваквата одлука. Генерално не се согласуваат, се надеваат дека сепак задолжителната маска ќе ги намали бројките. Се поголем е бројот на заразени во Струмица. Мислите ли дека треба да се воведе полициски час? Това не знам, јас стар човек сум, не ме интересира. Ама ако мислят други ще нека се уведе. Не знам. Има кој да мисли за нас. Па видите сега, не би требало да се воведува полициски час. Тоа се остава на свеста на луѓето. Јас сега баш пред малку со еден лекар разговарав дали низ парко е потребно да се носи маска. Тој ми рече, секој си за него, за тебе си, ако сакаш да се заштиташ и за другите вред. Значи се држаме на дистанца, повеќе гледам да сум сама, да не сум огужва. Маската е носам дури и у лифта. За сега още не, ама во кратко време сигурно. Сигурно ќе има полициски час. Не се придържуваме према мерките. Другото недели изеде ќе треба полициски час. Народо не е баш како што треба. Не се подржава на мерките и како што оди работите изеде ќе има полициски час. Струмица од почетокот на корона кризата беше најдолу во табелата по позитивни случаи, но сега бројките го покажуваат спротивното. Па така, во моментов Струмица е трет град во земјава со активни случаи на позитивни од коронавирусот. Имено, 560 случаи се водат како активни. Болниците се преполни со луѓе, ама и баровите и рестораните. Одека го ставаме на крајот на денешното издание на ТВ Ординација. Ви останете и понатаму со нашата програма. Од мене до гледање.